Почитувани новинари, почитувани граѓани. Законот за јавното обвинителство е темел за вистинска, неселективна правда и правосудство кое гарантира одговорност за секој кој што го прекршил законот. Пратениците на СДСМ и коалицијата се на страната на правдата, на страната на владењето на правото, силна правна држава и независно судство. Од друга страна е извршителот Христијан Мицкоски, кој по налог на неговиот шеф Никола Груевски се обидува да го заштити криминалот на режимот и да ја попречи правдата по секоја цена. Ние тоа нема да го дозволиме. Нема да успее мисијата на извршителот Христијан Мицкоски да го спаси од одговорност неговиот шеф Никола Груевски и бандитите во ВМРО-ДПМНЕ. Ги повикувам пратениците да бидеме одговорни, да се ставиме на страна на правната држава и да го поддржиме законот за јавно обвинителство, зад кој застанаа пријателите на нашата земја, и Европската Унија и САД. Со законот за јавното обвинителство се гарантира дека сите судски предмети кои произлегува од специјалното јавно обвинителство ќе имаат правна разрешница. Постапките за сите овие процеси ќе бидат професионални, фер и базирани на докази. Бомбите, почитувани граѓани, остануваат докази во случаите на специјалното јавно обвинителство, покренати до 30.6.2017 година, како што беше предвидено со самото основање на специјалното јавно обвинителство. Нема да има скриена амнестија за никого и секој за кого постои обвинение ќе одговара пред институциите согласно законите во нашата држава. Усвојувањето на законот за јавно обвинителство значи и огромен придонес кон европската перспектива на државата и интегрирањето на нашите граѓани во европското семејство. Со носењето на законот за јавно обвинителство преземаме уште еден чекор за нашата европска интеграција. Почитувани колеги пратеници, наша обврска е, наша одговорност пред граѓаните е да обезбедиме целосно владење на правото, независно судство на кое се темели секое демократско општество и секако заеднички да обезбедиме сигурна европска перспектива за нашите граѓани. Ви благодарам. Повелете прашање.